Проектот Стипендирање, менторство, туторство на средношколци Роми претставува стратешка активност, односно стратешки проект на Министерството за образование и наука. Го спроведува Управата за унапредување, за развој и унапредување на јазиците на припадниците на заедниците. Преку проектот се доделува финансиска поддршка на средношколците преку стипендирање и дополнителна поддршка во текот на образованието, како што е менторството и туторството по одредени предмети, одредени теми со кои се соочуваат учениците со проблеми во текот на нивното образование. Конкурсот практично се објави во петок од минатата недела и ќе трае до 30 ноември. Конкурсот овозможува аплицирање и пријавување на сите средношколци Роми кои се запишани на приватните и државните средни училишта во Република Македонија. Доделуваме стипендии во пет категории. Категориите се разликуваат во износот, како и во просекот на учениците, односно поголем износ на стипендија даваме на учениците со поголем просек. 752 стипендии за средношколци Роми во пет категории, како што спомнавме. Некаде затвараме некоја бројка од околу 5000, повеќе од 5300 стипендии доделени за средношколци Роми. Тоа значи дека навистина Министерството за образование, Владата на Република Македонија, Управата за развој на и унапредувањето на образованието на јазиците на заедниците навистина имаат сериозна намера за и да продолжат и понатака со поддршка на овој проект, затоа што навистина резултатите се одлични и многу високи. Бараме решавање на проблемот, затоа што па имаме податоци кои покажуваат дека имаме повисок процент на осип во средното образование и сега ние со петата категорија тестираме веќе трета година дали осипот е во кај учениците Роми кои се со понизок просек. Со тоа ние ја воведовме таа пета категорија, односно поддршка на учениците кои имаат успех од 2.00 до 2.99. И навистина во изминатите две години се потврди нашата претпоставка дека навистина таму е поголем бројот на осипани ученици и со минимална финансиска поддршка од 600 денари и дополнителна менторска, туторска поддршка во текот на цела учебна година од страна на наставници, професори по одредени предмети, покажаа дека навистина ние направивме добра работа со петата категорија, затоа што околу 30% од учениците кои ги стипендираме во петата категорија завршија со повеќе од 3.00 и преминаа во некоја од повисоките категории, односно во трета, па дури и во втора имаме ученици кои преминаа од петата категорија и тоа е навистина добар резултат. И менторите и туторите ќе имаат улога да работат постојано со стипендистите, дури и со нестипендистите, за да им помогнат да го подобрат нивниот успех, да работат со нив на надминување на одредени проблеми со кои се соочуваат учениците Роми, се со цел да се подобри успехот кај учениците и да се задржат во образовниот процес, односно да не ни се осипуваат, да не ни се откажуваат од образование и на крај да се стекнат со соодветно завршено образование, за да можат што полесно или да продолжат во високо образование или да најдат полесно работа на пазарот на трудот.